Продолжениот викенд го испразни регионот. Денот на Народното востание за илјадници жители од истокот е можност за продолжен викенд во некоја од соседните земји. Годинава интересот за патување е најголем во последните години и главно се бираат автобуски аранжмани. Интересот, може да кажеме, е доста голем, со оглед на тоа што, значи, Медитеран агенција нуди поголем број на пакет аранжмани. Така да можам да издвојам некои од аранжманите, значи Прага и Виена, 5 дена, две ноќевања. Соседна Бугарија имаме пакет аранжмани исто за Банско. Две ноќевања по цени од 55 евра, каде што интересот е огромен. Освен Банско, кое е привлечно и поради цената и поради близината, граѓаните ќе патуваат и на други дестинации. Исто така има интерес и за Боровец, а еден автобус ќе оди за Острошки манастир, индивидуални клиенти имаме кои ќе патуваат во Грција, Лутраки, некаде на морето, така. Но освен за сегашниот интерес за мини патување, граѓаните пројавиле и за наредниот продолжен викенд. За наредниот продолжен викенд веќе има направено доста резервации, значи претежно сега се прават резервациите за Банско. Очекуваме веќе од понеделник, од вторник да почнат со резервации за соседните земји, значи очекуваме за Грција да имат резервации и исто така оваа година очекуваме резервација да има повеќе за Македонија, значи Охрид, Маврово, Дојран. Инаку, цените на аранжманите се движат од 50 до 130 евра по лице, во зависност од дестинацијата и видот на услуга.